Живееме во едно длабоко политизирано и во таа смисла од тој аспект поделено општество. Ваква поделба меѓу политичките партии, каде што едните за секој проблем, да кажеме, го обвинуваат другиот, другата политичка партија и обратно, не може да резултира во ефикасна, да кажеме, борба против корупцијата, оти корупцијата е главниот проблем во ова општество и сега со ова катастрофа во Кочани се виде дека всушност се работи за еден корумпиран политички систем. Институциите се пополнуваат со како награда за на партиски активисти и тука мерит системот само е на зборови. Значи, зборуваме за мерит систем. Ако погледнете, на пример, Агенцијата за вработување, има едно чудо критериуми воспоставено. На крај сепак влагаат оние кои што се политички, партиски подобни. Тоа не е мерит систем.